Кажете само старт. Ајде. Здраво, ви благодарам на сите тука што дојдовте. Најпрво сакам се заблагодарам до Општината Охрид што не поддржува една ваква манифестација. Ова е четврта година поред кога ќе се случи Баскерфест во Охрид. Оваа година го отвараме нашиот фестивал тука и многу ни е драго поради тоа. Нашите артисти секогаш најпрво не прашуваат дали ќе одиме во Охрид, пошто кога ќе изгуглаат Македонија, веднаш тоа се појавува. Во Охрид ќе настапуваме на 8 и 9 јуни на градскиот плоштад од 19 часот. Нашиот настап ќе започне со кратка парада низ чаршијата и потоа се стационираме на градскиот плоштад и тука ќе можете да ги видите настапите на сите наши артисти. Имаме навистина многу интересни артисти оваа година, че имаме артисти од Аргентина, од Бразил, од Јапонија, од Шпанија и каде се не. Навистина препорачувам на луѓе од сите возрасти да дојдат, бидејќи оваа содржина е навистина интересна за сите. Со мене тука се двајца артисти кои ќе ги видиме на градскиот плоштад. Би сакала прво они да се представат, па потоа јас ќе кажам нешто кратко и за другите артисти. Hiro-san. I come all the way from Japan, and I'll be doing an acrobatics, kung fu, comedy show. It'll be a great show, so come and watch. Yes. Ова е Хиро-сан, он доаѓа од Јапонија. Тука е за да ни направи едно спектакуларно шоу со акробации, боречки вештини, кунг-фу, комедија и сето тоа искомбинирано во едно прекрасно спектакуларно шоу и ве поканува да дојдете да го гледате. Затоа што ќе го залепиме преводот на него, него да го искористиме. Добро. Океј. Hello, Macedonia. I am Fersa from Argentina, and I'll be doing a clown and acrobatic show. And I want to thank, well, Sandra and the whole Buskerfest for inviting us to this great place called Macedonia. Really glad to be here. Thank you. Јас сум Ферза, доаѓам од Аргентина. Ќе настапувам со моето шоу, јас сум клоун и акробат. Многу ми е драго на цела организација на Баскерфест што ме повика да бидам тука во Македонија и дојдете да не гледате. Прв пат се овде во Македонија на Баскерфест двајца? Are you for the first time? Yes, our first time. Yes, yes, first time. Двајцата ни доаѓаат за прв пат. Имаме Знае нешто за Охрид конкретно? Have you ever played? Ohrid? No, first time. За прв пат ни се тука во Охрид. Yeah, so like the first time here, so I just They're read. Excited to check out. Yeah, we want to know everywhere. Би сакале да го запознаат подобро градот и да го видат језерото и сите работи што може да се видат тука. Освен нив двајца, значи, ни доаѓаат и уште многу артисти, нема да откривам се, значи, имаме аудиовизуелни изведувачи, имаме адреналински перформанси, имаме секакви и ги поканувам сите луѓе кои се заинтересирани за еден ваков вид на забава, да дојдат да не посетат и да видат што имаме да представиме. Како е со ваше искуство со младичарката, учителка? Во Охрид имат интерес луѓе, сакаат да ве видат, гледате се како се. Во Охрид секоја година навистина убава енергија и луѓето стварно, пошто ова ни е најголемиот туристички град во Македонија и стварно мислам дека во летен период е толку преубаво, едноставно прекрасна енергија се создава, бидејќи сите луѓе сакаат да прошетаат, да видат. Ова е, мислам дека еден настан кој што е супер и едноставно нуди забава за сите возрасти и без разлика, значи, кој од каде доаѓа, значи, навистина интересен настан и секогаш бил одзивот одличен и навистина се правила убава енергија и убава манифестација. Кој имате настапено двајца општо? Да. Еден по еден прво. Да, еден по еден. Да. Ај прво за него. Добро. Performed, like, Well, before Macedonia, I was just in Croatia, Zagreb. There was a festival there, so I performed there for 5 days. And before that, I was in Poland, another big festival there. And before that, I performed all around in England, Canada, New Zealand, yeah, all over. Пред да дојде во Македонија, јас бев во Загреб, таму настапував на еден многу убав фестивал. Пред тоа бев во Полска, инаку константно сум насекаде, во Англија, Канада, Нов Зеланд, буквално низ цел свет. Where have you performed? December until April, I've been, like, performing around Argentina, many festivals, and, well, all around the country. And then I took a little vacation before coming here. And before that, I've been, like, in Brazil, here in Europe, in many places, well, like, all around. Од декември до април бев во Аргентина на многу фестивали таму. Пред да дојдам во Македонија, имав мал одмор и сега сум тука и ќе патувам после низ Европа. Колку дена си овдека веќе? Два дена. Он вчера стигна. Ама веќе Он два дена е тука. Прашувам, кој мислам дека тоа дојде два дена до Охрид. Не, не, во Охрид сега стигаме. What did you say? What are your impressions of the city so far? Well, they're keeping my eyes open. Се спремаат да видат и да искусат сѐ тука. Yeah, there's a lot of, not only the city, all around this country is a lot of history. So there's many things I seen in the movies and reading books, and now I'm here to be part of it, yes, to know the history. Супер. Со име и презиме не се представија, само име кажа. Just your name? My name is Fernando Montejo. Fernando Montejo. Montejo, yeah. My name is Hiroshi Usuda. But my show name is Hiro-san. Неговото вистинско име е Хироши Урсуда, но неговото уметничко име е Хиро-сан. Хвала. Благодарам и на вас. Од организацијата на фестивалот Баскер Фест Македонија и ве поканувам сите да дојдете да го отвориме фестивалот заедно во Охрид на 8 и 9 јуни. А нешто снимки од на YouTube може да најдеме или кај што ме настапте, што ме шпената? Да. Чекај. Ти одма се заеде да го отвориш. Да, дај го телефонот, ама го заборави. Ама ништо. Злате беше, ајде. Here, here. Or both ones do the same thing. Okay. Can be two of us together. Okay. I can do the same thing. I don't touch this. Okay. Wait. Not yet. Three. Wait, sorry. Wait, wait, wait. I don't get it. So should I do it like this or? Are you ready? So it's better if you face that way. Yes. It's better if you We are shooting. I'm facing that way. Oh, sorry, sorry. Because I'm giving you the net. Ah, okay. So I'll just do that. You face that way. This one. Okay, go for it. All right. Okay? Yes. Okay. Чекај, стој, just a minute. Just a minute. Wow. Okay, great. Short introduction. Атрактивно ќе направи двајца. Нешто што атрактивно, тоа може да каже. И ќе се представи. Значи, ќе се представат што го прават. Јас. Кажи веќе. Весна? Кој ќе збори прв? Ова пета година ни е Охрид или? Не, не збори.